Струмичките тутунари се при крај со прибирањето на производството. Последните лисја се нижат во низи. Се користи есенското сонце за да се исушат и подготват за продажба. Тутунарите велат дека квалитетот годинава е многу подобар од ланскиот, иако количините најверојатно ќе се помали поради неповолните временски услови. Абе, што очекуваме? Кото лани, па исто. Ќе има тутун. На крај тај тутун сега уште 10-ина, 15 дена ќе заврши. Задоволни ли сте од квалитетот годинава што го имате? Поарен квалитет. Очекувањата се високи за годинашниот откуп на тутунот. Производителите сметаат дека би бил исплатлив доколку цената е околу 200 денари по килограм. Цената треба да е подобра од лани. Лани нема задоволи на мен пример. Средна цена која беше лани? 150, 160. Барам да е 200. Откупот на тутунот почнува на 15 ноември за оние што сакаат порано да го предадат. Редовната откупна сезона пак е месец дена подоцна, од 15 декември.